Krivični prijavi protiv trojca tetovci podnela policija za storeno krivično delo napad vrh službeno lice. Тројцата на возраст од 43, 37 и 59 години се сомничат дека на 31 октомври годинава започнале вербална расправија со лицето кое спроведувало акцијска контрола за техничка исправност на моторните возила во станицата за технички преглед во Тетово. Тие потоа физички го нападнале со повеќе удари по главата и телото. Полицискиот службеник се здобил со телесни повреди и бил пренесен во Тетовската клиничка болница каде му била укажана лекарска помош. Од СВР Тетово информираат и за сообраќајна несреќа во Гостивар. Патничко возило Мерцедес, управувано од 19-годишен гостиварец, поради неприлагодена брзина удрил во запрено возило Смарт, а потоа и во 47-годишен пешак исто така од Гостивар. Пешакот бил пренесен во гостиварската болница и по укажаната лекарска помош бил пуштен на домашно лекување. Полицијата работи на расветлување на сите поединости, а вкупната материјална штета се проценува на околу 30.000 денари. Во периодот помеѓу 24 минатиот и 3 овој месец непознати сторители извршиле кражба во црквата Свети Ѓорѓија во Тетовска Волковија. Одземени биле околу 2000 денари од металната каса за доброволни прилози од верниците. Извршен бил увид и се работи на откривање на сторителите, а вкупната материјална штета се проценува на околу 14.000 денари.